влеземе во една сива зона каде што соговорниците ќе ги контролираат медиумите, ако станува збор за јавни личности или политичари, што е класична злоупотреба наспроти главната поента, новинарите да го контролираат јавниот дискурс и да поставуваат теми и прашања што нив им одговараат. Барањето авторизација не треба да се претвори во циркус, како што гледам да нове се претвора кај нас. Барањето авторизација, според моето лично мислење, е да се направи во случај на некоја поголема фактичка грешка или може би збунетост на соговорникот и така натаму. Има проблематични работи кои што се објавуваат, кои што се вадени од контекст, кои што соговорниците ги прават нервозни или едноставно не сакаат да влезат во еден разговор, во едно интервју каде што би биле погрешно интерпретирани, така да. Бидејќи имаме закон за заштита од граѓанска одговорност, па доколку навистина има клевета и навреда, прво постои право на демант, исправка во истиот време и термин кога е објавена информацијата, а второ постои судска заштита.